Според анкетата која ја спроведе Министерството за труд и социјална политика, се покажа дека не постои интерес за воведување на втора смена. Од вкупно 54 општини, во кои има 65 градинки, само четири покажале интерес за двосменско работење, што е само 7% од вкупниот број на градинки. СДС, со планираното воведување на работа во двете смени, ризикува да го преполови капацитетот на градинките во периодот кога има најголема потреба од нив, односно во текот на работниот ден, и со тоа да ги направи нефункционални. Голема лага е дека од септември градинките ќе бидат подготвени да работат во две смени. Воведување на работа во две смени не може да се реализира без нови работни места и невозможно е таа да профункционира во градинките во Република Македонија. Од СДС не видовме конкретен план и стратегија како тие ќе ја реализираат оваа нивна мерка, за која се потребни илјадници нови вработувања на стручен кадар, како воспитувачи, негуватели, готвачи, хигиеничари, чувари и така натаму. За реализација на оваа мерка, исто така потребно е изголемување на буџетот и блок дотациите за детските градинки, а тоа не е предвидено во ребалансот за буџетот за 2017 година.